Децата со оштетен вид полесно се инклузираат во образовниот процес и општествените текови, доколку на време ја започнат специфичната едукација со специјализирани едукатори. За таа цел во Штип, Велес, Скопје, Битола и Тетово се отворени ресурсни центри, опремени со најсовремена технологија. Па, ресурсниот центар е добро опремен, има богата асистивна технологија, тој е потпомогнат за да се олесни образованието на децата со оштетен вид. Тој е збогатен со електронска табла, односно смарт табла, има Браев принтер, Браев машини имаме, тетратки со зголемени коцки и линии и други дидактички средства кои што ќе може да го олеснат образованието на детето, за да може да се инклузира во општеството. Проектот опфаќа три компоненти: образовен, социјален и здравствен момент. Во делот на образовната компонента, веќе трета година како функционираат ресурсни центри за деца со оштетен вид, и тоа во Штип, Велес, Битола, Скопје и Тетово. И во рамки на тој ресурсен центар не само се опремени со најсовремена технологија, која што до сега во Македонија не сме ја имале, туку во исто време и се создаваат ресурси, како што се учебници на Браево писмо за основно образование веќе се издадени и во меѓувреме се креираат од страна на самите специјални едукатори од Штип и од другите градови содржини. Преку проектот на УСАИД во скоро сите градови во Македонија се организираат работилници за дообука на стручните едукатори кои работат со децата со оштетен вид.